Најмалите почнаа да учат по Кембридж програмата. Во кочанските училишта пристигнаа сите учебници за учениците од прво до трето одделение, кои се според новата Кембридж програма. Од училиштата од Кочани прифатија програмата и даваат позитивна оценка за неа и дополнуваат дека секоја иновација која е добра за учениците е добредојдена во кочанските училишта. И покрај тоа што бројот на часовите се зголемува, наставниците велат дека на учениците ќе им биде полесно, бидејќи претежно ќе се учи преку игри, нагледни средства и помагала. Покрај учебниците за Кембридж програмата се потребни и многу нагледни средства кои треба да ги набави општината, бидејќи училиштата се под нејзина надлежност. Кембридж програмата беше анализирана, оспорувана, но и пофалена пред да се воведе, бидејќи, како што велат експертите, оваа програма не се пресликува, туку се прилагодува на македонското образование. Одделенските наставници ги поминаа и обуките во врска со новините во програмата за најмалите ученици. Позитивно е и тоа што со новата Кембридж програма ќе се зголеми креативноста и интеракцијата во наставата. Новата програма треба да го зајакне интересот на децата кон наставната програма и за неа не се потребни посебни услови.